рекламите, време е и за вестите на Ирис телевизија. Нови снежни врнежи ја зафатија Источна Македонија. Снегот денеска не се задржуваше на коловозите. Чисти се и улиците и тротоарите во центарот на Истокот. Нови снежни врнежи ја зафатија Источна Македонија. Техничкиот раководител на регионалната подружница на Македонија ПАТ Кире Коцев вели дека сите магистрални и регионални патни правци се проодни, а сообраќајот се одвива по влажни коловози. Тотално не се задржува снегот на коловозот од причина што претходно има посолено сол и ризла, али не значи дека нема и да се на поедини места може да се задржува. Целата ова нестрека или среќа, како да кажеме, тоа е добро што не дува ветер. Мирно е, сега за сега секаде е мирно и проодно. Коцев додава дека во моментов пунктовите на Македонија пат во Источна Македонија имаат ризла и сол, а се набавуваат и нови количини. Моментално добивме негде на околу 200 кубика ризла и 150 тона сол. На поедини пунктови, зимски пунктови, таа количина не е доволна и во текот на денот треба да доставиме уште. Тоа се однесува за претежно за зимскиот пункт Делчево и Струмица. Тамо во текот на денот ќе биде накнадно доставено уште по 40 кубика материјал. Од утринава целата механизација на Македонија пат е вклучена во расчистување на патиштата во Источна Македонија. За сега немаат проблеми и застои на магистралните регионални патни правци. Во Штип, центарот на Истокот, денеска се чистеа улиците и тротоарите. Надлежните јавни предпријатија навреме интервенирале и ги исчистија улиците од прв и втор приоритет. Ваквите врнежи од снег не можат да ни направат некој си поголем застој на сообраќајот. Сообраќајот се одвива нормално. Инаку работевме на чистување на оние улици каде што имаме задржување на мраз од минатите врнежи. Денес и соларката е пратена во населба Три Чешми, каде што треба да ги поминеме овие улици, така да не дојде до поголеми наноси на снег и да не дојде до замрзнување на самиот коловоз. Екипите на јавното предпријатие ИСАР денеска ги чистеа и тротоарните површини од новите снежни врнежи. Проблемите со водоснабдувањето и отстранувањето на дефектите од замрзнување, екипите на водовод и канализација ги решаваат заедно со граѓаните. Проблеми со водоснабдување во овој период има во сите населени места во Источна Македонија. Јавното предпријатие ИСАР и работната единица водовод и канализација на повеќе наврати досега до граѓаните апелираа да превземат мерки за заштита на водоводните инсталации од замрзнување. Викендов делови од Штип беа без вода или пак со мал притисок на вода. Во Штипската филтер станица деновиве се регистрирани 20% на повеќе потрошена вода. Последните неколку дена испорачено од станица е се 18.000 метри кубни вода. Споредно со исто бирото значи, или ако сакате пред ниските температури е за околу 20% големување. Дневно потрошувачката е околу 220 литри во секунда. Имајќи го предвид дека имаме ниски температури, задачата на бунарите е со помалк интензитет. Правиме одредени пренаситување на системи. Те се цел да се заштити клиничка болница и затоа апелирам до граѓаните, особено на овие на повисоките зона и на повисоки делови, имаат индивидуални куќи, да најдат на разбирање, бидејќи може во текот на денот да се нема вода да се намали притисок. Овие денови во Штип над 100 интервенции на замрзнати цевки, водомери и вентили. Екипите на водовод и канализација заедно со граѓаните ги решаваат проблемите. Дневно екипите на јавното предпријатие ИСАР имаат околу 100 интервенции. Најчесто тие интервенции се однесуваат на замрзнати водомери, пукнати цевки и вентили. Секогаш се извадаме во пресед на граѓаните со секој јавување, работиме 24/7, луѓето се на терен и веднаш пред нивно јавување се интервенира на лице место. Во овој период вакви проблеми со водоснабдувањето и дефекти од замрзнување има во сите општини од источниот регион. 7-членото семејство Демирови останаа без кров над глава откако пожар им го пеплоса домот. Демирови бараат помош за да ги пребродат тешките зимски денови.
да намали оперативата во Штипската клиничка болница. Слабиот притисок е причина во наредниот период во штипските оделенија да се оперираат само итните случаи. Во меѓувреме, поради големиот студ се санираат штетите. Се редуцираат операциите во Штипската клиничка болница поради немање на доволен притисок на вода. Во наредниот период во болницата оперативно ќе се третираат пациентите кои се живото загрозувачки. За сега нема информации кога повторно работите ќе се вратат во нормала. Водата од голема потреба за стерилизација на оперативните комплети, но и за стерилизација на оперативните сали. Итната оператива поврзана особено со живото загрозувачките ситуации и текако не е сопрена. Редукцијата е постојаниот елективен програм кој што го работиме во прва смена, поедноставните операции кои што е жолчка или кила слепо црево, кои што не ситни и исто така доторот на вода кој што некогаш е послаб, некогаш имаме стоп, не можеме да ризикуваме и да се погодуваме со здравјето на пациентите. Во меѓувреме се санираат штетите во Штипската болница, што во текот на изминатиот период ги предизвика поларниот бран. Имаше исполнување на одредени цефи кои што беа санирани, приготвување на инсталација кои што беше заменета со нова, штети на погребот кои што повторно беше заменет, скорешно беше пред помалку од 10, мислам дека околу пред 8 години беше реновиран целиот погреб. Во наредниот период ќе бидат направени финансиски пресметки и точно ќе биде утврдена висината на штетите од сибирскиот студ. 7-членото семејство Демирови остана без кров над главата откако пожар им го пеплоса домот. Сега бараат помош за да ги пребродат овие тешки денови, кога ниту времето не им помага. Најстариот член има 74 години, а малиот Гунеј има само година и пол. 7-членото семејство Демирови останаа без кров над глава откако пожар им ја пеплоса трошната куќа. Сега живеат во старата шупа која е претесна да ги собере сите. Кобната ноќ, додека спиеле околу 3 часот, се запалил панелот и за момент изгорела целата покукнина и се што имале дома. Едвај се спасиле. Пред 2 дена околу 3,5 сата се бајле, панело се запали додека да се освестеме, запали се целата куќа. Јас прав се освести, така да после сите ги разбуди, малото дете го изкараме надвор и додека да викнеме пожарната, запали се целата куќа. За сега помош нема од никаде, вели 40 годишниот Гюнеј. Не земаат ниту социјална парична помош. Може у секој момент до свеки пат да се запалени. Значи со храна, со блокови, со материјали, со пари, не знам како било помош, важно да може да се згрижиме нека. Демирови молат за помош која во овие тешки моменти е добре дојдена, да можат повторно да си изградат нов дом и да продолжат со животот, но најтешко е за најмладиот член на семејството. Малиот Гюне има само година и пол. За помош моли и неговата 74 годишна баба. Тешко е, нема кој, тешко е. Облекло, за не е босо, за не е гладничко. Пожар вчера избувнал и во зградата во старото нервно оделение. Едно семејство нема повеќе дом. Останатите 6 крижени овде се изложени на ризик од нов, бидејќи овде често се случуваат, посебно зиме. Семејствата загрижени од ситуацијата бараат помош, но и начин да се реши нивниот проблем со пожарите. И ланската година, ово време, имаа пожар, децата надвор ки изгореа сите, уште се таму, дај да видиме некако граѓаните да помогнеме на тие деца, сиромашни деца. Боси таму, ладно, надвор живеат, да видиме што може да направиме. Ако не дојдеа на време пожарникарите, значи сите со деца комплет ки изгореа. Да не дај Господ, а да бил 3,5 сато на кеска. Сите спиеме благо спањето. Изгореа и деца и сите. Цели 3 часа траела борбата со пламените јазици на Свети Николските пожарникари, додека го локализирале огнот што избувнал утрово во 7 часот и 40 минути на кровната конструкција на куќа во селото Црнилиште. Интервенирале со 2 возила и 6 пожарникари. За среќа повредени нема, но причината е штета. Во пожарот изгорел околу 1 тон тутун, алат и други машини кои собственикот на куќата ги чувал на кровот. Надлежните претпоставуваат дека причината за пожарот најверојатно е неисправната инсталација.
Општинското основно училиште Ванчо Прке Штип ги известува сите родители и ученици дека согласно препораките на Комисијата за заразни болести при Министерството за здравство и известувањето од Министерството за образование и наука, зимскиот распуст за учениците за учебната 2016-2017 година се продолжува заклучно до 20 јануари 2017 година, петок. Второто полугодие за учениците ќе започне на 23 јануари 2017 година, понеделник, со следниот редослед, а смена предпладне и без смена попладне. Денес пред медиумите Општинската организација на СДСМ Штип со обвинување за неспособноста на локалните власти и јавните предпријатија кога станува збор за решавање на реалните проблеми на граѓаните. Локалната власт, предводена од ВМРО ДПМН, се обиде да го манипулира соопштениот народ, тврдејќи дека ги презели сите неопходни мерки за раштитување на патиштата и тротоарите. Неваре, граѓаните не гледаат дека и по 10 дена од првиот стек улиците се уште не се расчистени. Како ова да не беше доволно, па локалната власт и директорот на јавното предпријатие ИСАР, Ангел Бојаджиев, реши да воведе рестрикција во водоснабдувањето на температури кои достигнаа и до минус 20 степени. 70% од населението во Штип веќе со денови е оставено без вода за пиење, што дополнително ги влошува и омета неподносливите услови во кои се наоѓа. Вакиот чекот на ЈП ИСАР предизвика замрзување на водоводот и доводот до огромен број на домакинства, поради што граѓаните сега се соочуваат со испукани цевки, оплавени домови, прегорени апарати за домакинството, за чија поправка и санација ќе треба да изведат десетици илјади денари. Барањето на советичка група на СДСМ за пренамена на средства од буџетот на општината со цел да се обезбедат неопходните материјали за расчистување на патиштата во зимски услови, за кој беше свикана и итна ворена седница на Советот, без размислување беше одбиено од страна на советниците на ВМРО ДПМН. Брегалничката епархија ги започнува подготовките за големиот христијански празник Богојавление Водици и годинава Светиот Крст ќе се фрла од мостот на Брегалница во Ново село и во населбата 8 ноември. Досега, за да го фатат Светиот Крст, се пријавиле 4 скокачи. Временските неприлики нема да влијаат на одбележувањето на христијанскиот празник Водици. Во Штип традицијата ќе продолжи со фрлање на крстот во светените води на Брегалница на 2 локации, како и досега, од мостот во Ново село и кај Стибовата градинка во населбата 8 ноември. Може, но не мора, бидејќи не е пропишано со црковните правила. Фрлањето на крстот е само обичај кај православниот народ, велат од Брегалничката епархија. До сега имаме 4, но обично пријавувањето е последните 2 дена, тоа значи денес сутре и дури до самиот ден на фрлањето на крстот ќе се пријавуваат и сите оние што сакаат ќе се пријават, кој што ќе може ќе влезе во водите, кој нема. И сепак тоа е само традиција, обичај. Обичајот значи дека може да има и фрлање на крст, а може и да не има. Не е пропишано со каноните, со прописите, туку тоа е обичај кај нашиот македонски православен народ. Дали треба да се фрлаат по крстот или не, тоа е одлука на верниците и прашање до лекарите. Според црковните правила, секој што има желба може да си ја испроба среќата да го фати крстот, вели протоиерей Николче Ѓорѓев. Ние имаме ангажирано лекар кој што ќе ги прегледа оние кандидати што се пријавени за фрлањето на крстот и на сите што ќе им се препорача да не се фрлаат по крстот, не треба да се фрлаат. Оние што се здрави, се чувствуваат здраво, треба да внимават и на ниските температури, бидејќи не е само да се влезе во водата, потешко ќе биде ако настане некој несреќен случај. Како што има хиерархија во сите институции и служби, така и во црквата се знае кој може да скока по Светиот Крст, потенцираат Брегалничката епархија, од каде и годинава го повторија ставот дека традицијата останува на посилниот пол и дека жените не може да бидат дел од церемонијата за фаќање на крстот за Водици. годишен кучанец заработи кривична пријава од полицијата
се товари за сторено кривично дело фалсификување на пари. Пријавениот на засега неутврден начин, место и време од непознато лица набавил 3 фалсификувани банкноти со апоени од по 100 евра, а потоа во 2 наврати ги пуштил во опте како вистински во периодот од 14 до 19 ноември минатата година, раздолжувајќи се за дневен промет во фирма во Кочани, каде што бил вработен како дистрибутер. Репрезентацијата на Македонија ја оствари втората победа на ракометниот мундијал во Франција, но нерешениот резултат помеѓу Исланд и Тунис ја одложи промоцијата на Македонија како осмина финалист. Вечерва во надпревар со Словенија и на двете екипи им е потребна победа, но и со пораз ништо нема да биде загубено. Војниот цепелин помеѓу штипјанецот Мартин Поповски и светениколчанецот Филип Лазаров ја круни за прекрасната победа на Македонија над Ангола, изразена со резултат 31:22. Втората победа на нашата селекција беше сигнал за голема радост и надеж за сигурен пласман во осмина финалето на ракометниот мундијал во Франција. Но нерешениот резултат на мечот од третото коло Исланд-Тунис, кој заврши 22:22, и одложи промоцијата на Македонија на патот кон осмина финалето. Вечерва Македонија ја очекува надпрво против Словенија, кој исто така има 2 победи. После овој дуел ќе се знае нешто повеќе околу паратомошкиот тек на правенството. Победа и те како им е потребни на двете репрезентации, а оваа пресметка ќе има специфичен шарм, бидејќи ова ќе биде пресметка на двајца одлични стручаци, Лино Червар како сегашен и Веселин Вујовиќ како поранешен селектор на Македонија. Сепак и со евентуален пораз на било која селекција нема ништо да биде загубено, од едноставна причина што ќе се дуваат уште 2 надпревари, во кои Македонија ќе се сретне со Исланд и со Шпанија. Денес во рамките од групата Б ќе се одигра и надпреварот помеѓу Шпанија и Ангола. Турнирот во мал фудбал Водици 2017 влегува во својата завршница. Денес играат последните надпревари од групната фаза. Во вторник ќе се одиграат четвртфиналните надпревари, а во среда полуфиналните мечеви и во четврток ќе се одигра финалниот надпревар. Во синокешите 3 надпревари на турнирот во мал фудбал Водици 2017 се постигнаа следните резултати. Виртуози Тистайл 2:4, Черења Добри деца 4:0 и Лаш Компани Кижовица 0:3. Вечерва со почеток на првиот меч во 18 часот се среќаваат Дани Вилхил, СВР Штип Руски кафес и Општина Штип Дома кафе. Утре вторник на програмата ќе бидат четвртфиналните средби. Во среда ќе се играат полуфиналните мечеви, а финалето ќе се одигра во четврток точно на Пладне. Овде ги завршуваме вестите на Ирис телевизија. За повеќе посетете на Ирис МК или социјалните мрежи. Пријатна вечер.